Aleksandar Pandov, кој што е членинак дома, меѓуто и аналитичар, кој што ги познава и ги прати сите овие ситуации. Како вие го оценувате, оценувате оваа реторика на Заев, заострена и зачестена, еве како што се ближи пред изборите? Ти благодарам за поканата, Анита. Како ја оценувам? Јас сум историчар. И во учебниците по историја, ваквите ликови како Заев, децата сега во основно и во средно училиште, во македонската историја, а верувам дека и секаде во светот, ги учат како предавници, како луѓе кои што за пари, лични интереси, за некои свој побуди во даденава ситуација, предпоставувам дека му е побудата да дојде на власт, така го доживува тоа Заев, но тоа се тие луѓе со најцрните букви што се запишани историски. Ова што го прави сега господинот Заев, мислам, не можеме ние да не се вратиме малце на назад, затоа што имаме веќе не само 25 години независност како држава, како суверена Република Македонија, туку нашето памтење иде и на назад. И знаеме дека на и во Македонија, и на балканските простори, отварање на национални прашања, по правило, тоа предизвикува колку и да се тие луѓе демократи, колку и тие луѓе политичарите во тој период да се разбрани луѓе, тоа предизвикувало големи тензии, големи судири, нередко завршувало и со војни конфликти, односно со граѓански војни или меѓунационални војни. Нашето паметење од историјата е токму такво. Заради во наводници во тоа време, да подсетам, функционираше коалицијата ВМРО-ДПМНЕ ДПА, но поради, така беше прикажано, некое незадоволство од албанските граѓани, но пазете, во тоа време Али Ахмети не живееше во Македонија, живееше во Швейцарија. Со некој комуникеа, увезена војска уфрлија од Косово, подоцна не велам дека не се вклучија и локалните македонски албанци. Имавме воен конфликт и во тој воен конфликт 70 македонски синови, македонски херои, бранители го положија својот живот. Кога господинот Заев говори за тоа дека ќе оди преку Охридскиот рамковен договор, да ми извините, ама јас тоа никако другачие не го доживувам, него дека гази преку нивните гробови и дека за него нема нешто рамка, не, самиот и тоа така го кажува, односно вели сега му е мајката, да го редефинирал, односно да го надминал тој Охридски рамковен договор и да прави чекор понатака. Лошото во цела оваа работа е што, обидувајќи се Заев да добие сега албански гласови кај албанскиот електорат, тој човек ги побудува некои националистички страсти и сега гледаме ние по телевизија албанци, заборавени, изгубени во политиката веќе, затоа што нивните националистички политики не поминувале ни во албанскиот електорат. Сега се главни ликови повторно на разноразни телевизии и говорат како реално за нив Македонија била мала рамка, дека албанците се чувствувале тука загушено, дека они реално имале потреба од повеќе национални права, права за албанците. Односно, го користат истиот оној термин кој што го користи и Зоран Заев, рамноправност. Сега, да не навлегуваме кој е рамноправен или кој не е рамноправен, но оно што Заев сега го направи, по моја длабоко уверување, значи ова се мои лични размислувања и видувања, а можам без малку и да тврдам дека тоа така ќе биде, затоа што на го предвидував и овие реакции сега на албанците, а тоа е токму тоа. Тој може би и ќе успее нешто да добие неколку илјади гласови албански. Гарантирано ќе изгуби пута 10 македонски гласови. Значи, он колку повеќе се наддава, колку повеќе сега ќе влезе во надпревар со албанските политички првенци и понудувајќи се поголема и поголема, давајќи се поголема и поголема понуда на албанците, тој може би ќе добие 2, 3, 5 илјади гласови, но тоа помножете го пута 10 во македонскиот корпус. Значи, ако добие 2, 3 илјади гласови, рачуните дека 2, 30 илјади гласови македонски ги изгубил. Но тоа е помалиот проблем за мене и со оваа кампања, и без оваа кампања, Заев ќе беше губитник. Но направи нешто што
реално после тој Охридски рамковен договор ние го имавме заборавено. А тоа е токму она, тие македонско-албански договарања, преговарања, а паметиме ние, сите се сеќаваме дека на македонската политичка сцена не беше важно што ние дојдовме до еден период до ниво на 38% невработеност. Во Македонија не беше важно што 200-300 илјади луѓе се избркаа од работа ради онаа срамна приватизација што беше направена. Ред работи не беа важни. Важни беа албанските барања. И тоа идеше, нели, имаше некои кои што беа вистински оправдани од типот на учење на мајчин јазик во основно, во средно образование и ред други работи, и ги добија со тој Охридски рамковен договор. Охридскиот рамковен договор, реално, после 15 години, пак ќе повторам, дали го, некој го му се допагал тој или не му се допагал, ние имавме 15 години реално релаксирано или во рамки на едно културно, европско, демократско обштество, разговор помеѓу тие такви, да ги кажам, национални прашања. Сега, Заев... Колку е опасна оваа риторика на Заев? Дали повторно можеме да се доведеме во ситуација малцинството со мегаломански барања да се обиде да го подчини мнозинството, односно колку ќе се стави без разлика, еве да не гледаме кој ќе победи на изборите, воопшто да не е битно. Овие вакви риторики утре ќе се постават на маса на било кој да биде на чело на новата влада. Лошото е излезено, Анита. Значи нема враќање назад сега. Не може ова после сите овие настапи на Заев, пупу не важи, нема. Први излегува со надавање веќе ДУИ. Значи ДУИ немаше економска програма, не господинот Ахмети не презентира што тоа би направил сега, во кое од економските зони кои што гравитираат кон изборната единица 6 или 5. Неговите економски промотори или министри кои што се за привлекување на странски инвестиции се пред договор со некоја странска компанија и таму ќе се отвори 500.000, 2.000 работни места и албанци ќе се вработат. Не говореше околу пензиите дека ќе се зголемат. Не говореше околу ништо тоа. Он даваше беса околу тврдо меѓунационални прашања. Тоа, јас те уверувам, дека ДПА и господинот Мендок Тачи сигурно ќе го направи, беса со исто таква реторика, дури по-радикална. И пак ќе се вратам на она почетното. И очекувам дека Заев не го кажал последниот збор со понуди према албанскиот електорат. Тоа е нешто кое што македонската држава, македонската влада, победничката партија на наредните избори, ќе го има како реално голем проблем. Како реално голем проблем, за жал, за жал. Е сега тука е друго што реално представуваат отварање на устав, што подразбира господин Заев под редефинирање на држава, кон што сето тоа води. Тоа се прашање кои што човек кога ќе ги спостави на маса, реално му се крева коса на глава. Или по мое истовидување е тоа. Таа двојазична поделеност, затоа што ние сега говориме како за два посебни ентитета, Анита. Веќе, значи, не говориме за... Сепак, они имаат 20% право да си говорат, зборувам проекција на Заев како ја замислува државата Република Македонија. Сега имаат, да се подсетиме, 20% каде што живеат во даденава случај само албанци, значи нема... Односно, има и Срби, Роми, има и такви општини. Таму постои двојазичност. Македонски и ромски, македонски и српски, мислам дека во Чучер Сандево е така. Каде што има? Најдоминантно е тоа со албанците и они имаат таму собствениот мајчин јазик, го користат во секоја прилика. Сега, заговарањето на посебен тотално ентитет албанскиот како таков, тоа е кантонизација, тоа значи федерализација. Или да бидеме тотално јасни пред гледачите, тоа е поделба на државата. Јазикот, македонскиот јазик, е основен идентитет на македонецот. Ние се разликуваме од останатите жители на 7,5 милиарди што живеат на земјината топка,
пред се по нашиот македонски јазик. Кога ќе отидеме во странство, ако некој проговори на македонски, го слушнете вие, тој го идентификувате, не по изглед како изгледа, добро, да, бели сме, христијани, некои не се, но по јазикот ние се идентификуваме, по што друго? Е, сега, господин Заев вели, во Струмица, подеднакво исто, треба да го третираме, дали е македонски или албански, за него е неважно. Много е жално затоа што не го говори тоа било кој. Тоа го говори лидер на не само СДСМ, него на цела опозиција. И тука објективно се поставува прашањето. Дали он тие политички ставови ги има кажано пред неговиот централен одбор или како им се вика, комитет. Дали ги има консултирано останатите политички партии и лидери кои што таму учествуваат, дали и тие се согласуваат со таа реторика негова? Затоа што сите тие, на крајот од денот, по долг период, биле дел од влада, учествувале во собрание. Никој од нив, јас не сум слушнал, дека ги доживуваат албанците обесправени, дека малку им е дадено на албанците, како општество, значи, они да се чувствуваат како албанци, рамноправни со нас македонците. Јас тврдам дека они имаат повеќе права, затоа што они имаат една институција наречена квота. Јас и ти, како македонци, да конкурираме во било која институција, ако се појави албанец, заради 20%, он мора да влезе. Колку и да сме ние по-квалитетни од нив. И тоа не сум јас рамноправен. Јас, како македонец, сум хендикепирам во делот ако мене ми се појави албанец конкурент, да речам, во конкурирање на моето работно место. Така што останува нешто како за мене, како македонец, дека постои друг македонец кој што во даденијов момент само и само заради своите лични политички амбиции ќе се надпреварува со ваквов вид на политика. Значи, политика која што јас ќе се вратам на она на почетокот што го кажав, сум го учел и децата сега го учат во учебниците за луѓе кои што се нарекувани предавници, кодоши, шпиони. Како против овие пораки, односно она што овие пораки можат да го предизвикаат? Или велите дека ова е политичка кампања за личните интереси на Зоран Заев, опит да добие повеќе гласови, но дали победата на ВМРО ДПМНЕ со огромен број на гласови од страна на македонците сепак ќе ги ублажи последиците од она што ќе го расплантат овие говори или ќе бидеме на исто? Анита, јас ќе ти го повторам она што постојано го говорам на секоја трибина на ГДОМ. Сега имаме среќа, за разлика од минати времиња и она што се повикувам јас на историјата, за разлика од таа 2001 година, од 41-ва, од 903-та, за разлика од нашите предци, дедовци, што морале оружје во рака да земат, ние сега имаме идеална можност за 3 недели се изборите, на 11 декември, да излеземе што порано од нашите домови, да се упатиме на избирачките места, со пенкала во раце, и да заокружиме за политичка партија која што нас ке ни ги нуди повторно оние квалитети како луѓе европејци, како луѓе кои што живееме во 21-виот век, што ни интересираат. А тоа е подобар стандард, вработување, подобра инфраструктура, подобро школство, здравство. Се она во која што секоја една нормална демократска партија во Европа и партија која што се доживува за Европска партија, понудува на изборите. Има ретроградни партии од типот на СДСМ и на Заев, и јас верувам дека македонците ја препознаваат како таква таа политика и дека најстрого ќе ја казнат. Што поголема е казната, толку помирно ние ќе спиеме во наредните 4 години. Ако реално ВМРО и коалицијата добие над 62-3 пратеника, тоа става тачка, тоа е референдумски, става точка на сите тие такви политики на Заев. Затоа што референдумски излегле граѓаните и рекле, не, ние тоа не го прифаќаме, ние прифаќаме ваква политика. И во таква ситуација и албанците, без разлика која политичка партија ќе биде, дали ќе биде тоа ДУИ, ДПА, некоја трета сега има повеќе
понуда кај нив, не е важно која ќе биде. Преговарачката нејзина позиција ќе биде многу поинаква. Ако бројките се поинакви, ние ќе влеземе во една многу опасна политичка криза, за разлика од оваа предходнова што беше, мислам дека многу порадикална политичка криза може да биде. Јас искрено сум оптимист и не верувам дека ќе дојде до тоа, но реалноста е таа. Освен што може да биде загрозена безбедноста, во сето овој случај, дали може правите паралела зошто Зора Заев токму сега ги извади волку остро овие? Тој порано говореше дека е за поголема потреба да, на албанскиот јазик и во свој настапи, интервјуа и така натака, меѓутоа сега ова е директна и остра реторика. Некој од аналитичарите кои што беа во телевизија Нова велат дека дури е можно и обиде да се охрабрат и некои групи кои што по пат на нарушување на безбедноста би сакалите да го охрабрат ова. Дали имаме проблеми од тој вид? Велиш дека отпосле може би да се разгори конфликтот, нели кога ќе дојде до маса, но оно што до изборите? Дали можеме да очекуваме мирни избори или? Дали можеме да очекуваме? Јас по дефиниција сум оптимист. Анита, не можам да размислувам дека можности постојат. Пазете, ние, нас Косово ни е соседна држава. Се подсредува таа територија таму, но и понатака има еден куп таму воени ветерани кои што бараат ситуација да можат повторно да ги покажат своите воени способности. Една таква група ни беше уфрлена минатата година во она диво населје и пази да се подсетиме, два дена се водеше војна од најтежок тип, тоа се луѓе колку разбираат, но тоа не е во ровови некој да седат, него за секое едно дзиче, за секоја една педа вие мора да испукате не знам колку куршуми. Дополнително што најелитните македонски воени сили, односно полициски сили, беа испратени. И при тоа, замислете колку биле спремни за 8 наши бранители, наши синови да го загубат својот живот. Значи, тоа била исклучително спремна група. Тоа не биле некои деца, некои дилетанти кои што биле уфрлени. Такви групи постојат и понатака во Косово. И такви групи, предпоставувам дека постојат структури во Македонија кои што можат да ги повикат и да ги донесат. Дали тоа ќе го направат, не знам. Но, од друга страна, пак верувам во спремноста на македонските безбедностни сили да се спротистават на такви групи. Сега, тоа дека постоја таква можност и постои тоа. Дополнително, кога во игра имате ваква реторика. Да се надеваме дека ќе имаме мирни избори, жестоко започна, уште не започната, жестоко започна оваа кампања. Се надевам дека ќе ни стоите на располагање и понатаму. Ќе имаме што да анализираме, верувам, од понеделник, посебно кога ќе стартува кампањата и кога ќе имаме сите оние говори од трибините на обете партии. Ви благодарам за гостувањето.